Попо и аргатите. Чита Александар Станојков. Во жетва време му стасале нивјето на еден поп за жниење и го повикал селото да му ја ожниит нивјето на ангарија. Море, ај бре селани, денеска ожнејте ми и нивјето, сторете еден завмет, му рекол, да и јас да ви дам еден ручек. Кога чуја за повеста од попо селаните, на часо беа се собрале и беа ошле на нива да жнијат. Бидејќи беа мнозина селани, веднаш ја ожнале. Дај, попе, и друга нива, оти оваа ја ожнавме, му рекле. Ха-ха, ќе ви дадам и друга, оти у попо има многу нивје, му рекол. Отишле селаните кај друга нива, кај треќа и четврта. До ручек сите беа му и ожнале и му кондисале на ручек кај попот. Е, бре, селани, им рекол, многу раце благословени, до ручек сите нивје ми и ожнавте. Се наредиле сите на трпези и попо му донесол леб, та му клал пред секого по едно парче. Дури се завртел попо, беа го изале селаните лебот. Попе, леб донеси, оти ни се јади, му рекле селаните. Донесол попо пак по едно парче леб и му клал пред нив. Пак дури се завртел попот, пак беа го изале и свикале по попот пак за друг леб. Ај бре, селани, што беше тоа многу усти колнати, му рекол. Е да, попе, у тебе имало многу нивје и малку леб. Многуте раце што ти ожнаа нивјето беа благословени, а многуте усти што ти го јале лебот биле колнати, му рекле селаните. Ами вие зар не знаете, бре, селани, му рекол, оти попо е благословен од владиката се да зема, а не да дават.